претставници на борците, меѓу нив најстариот жив учесник и долгогодишен претседател на боречката организација на Кавадарци, 94-годишниот Атанас Златевски Наце, денеска положија цвеќе и одадоа почит на нивните соборци кои ги дадоа своите животи за денешната слобода. Над 500 граѓани од општина Кавадарци паднаа за слободата на Македонија во текот на Втората светска војна. Должна почит беше оддадена и од актуелниот градоначалник Александар Панов, претседателот на Советот Горица Пеливанова Вилхелм, кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ Митко Јанчев, делегација на Социјалдемократскиот сојуз предводена од кандидатот за градоначалник на оваа партија за претстојните локални избори Бетијане Китев. Потоа независниот кандидат за градоначалник Борис Давидов и други претставници кои имаа желба и положија цвеќе пред главното обележје на Кавадарци, споменикот на револуцијата. Почит за борците и хероите кои загинаа за денешната слобода оддадоа сите граѓани кои денеска беа на градскиот плоштад. Треба секогаш да се сеќаваме на нив. Без нивната жртва нема да бевме оваа што сме денеска. А денешниот ден е точно 76 години од дигањето на востанието на македонскиот народ во Прилеп и Куманово.